Сѐ уште нема одговорност и по шест месеца од пожарот во модуларната болница во Тетово, во која животот го загубија 14 лица. Од Јавното обвинителство велат дека анализата на доказите е во тек и во предметот во континуитет се преземаат дејствија во рамките на предистражна постапка, со цел да се утврдат сите факти и околности. Сите извештаи се анализираат во корелација со останатите прибавени докази, како и со вербалните искази на сослушаните сведоци и други лица кои имаат сознанија за настанот. Анализата на сите прибрани докази е во тек. Јавните обвинители по целосно утврдување на фактите во предметот ќе донесат одлука за која јавноста веднаш ќе биде известена. Претходно беше објавено дека вештачењето на МВР утврдило дека пожарот настанал како последица од електрична куса врска преку висок преоден отпор во приклучниот кабел на дефибрилатор со кој се вршела реанимација на пациент. Биле извршени уште две вештачења од Технолошкиот факултет и од електроинженер, додека извештајот на германските експерти во поглед на директните причини за настанување на пожарот не се разликува многу од она што го утврдија стручните лица од Одделот за криминалистичко-технички испитувања и вештачења. Граѓаните велат дека јавноста треба да знае кој е одговорен за трагедијата. Тоа не само да дознаат, него и тоа више требаше да биде завршена процедура. Многу е каснето, бидејќи овде нема правда и не е реализирано процесот до крај. За надлежни институции де се, што ќе биде, што ќе реше они, тешко тие што си заминаја. Никој ништо не одговара за народот кој страда по улициве, по овие несреќи, пожарите, поготово за болницата. Пожарот во модуларната болница избувна вечерта на 8 септември 2021 година околу 21 часот и за само неколку минути го проголта целиот објект. И по шест месеци опожарениот објект на модуларната болница сѐ уште е тука.